Кандидат градоначалникот од СДСМ за проби штип Драган Анастасов ги подсети своите сограѓани дека во изминатиот 4-годишен мандат за општината се направени многу проекти, дел со собствени средства, дел со околу 800 милиони денари донации. Одговорно и домакински ке работел и во иднина. Со искрена посветеност и честна работа, општина Пробиштип ќе продолжи да расте и да се развива со план финансиски стабилна општина и ќе биде уште поубаво место за живеење нашиот Пробиштип. Затоа давам збор како досега, така и одсега. Дека ќе работам честно, посветено, домакински. Дека ќе бидам во контакт со секој граѓанин на нашата општина, без разлика дали доаѓа од рурална или урбана средина. Дека делбите и поделбите завршија уште пред 4 години, тоа почитувани со граѓани го докажав.